Здраво на сите и добро дојдовте во првата епизода од втората сезона на нашиот подкаст Наша приказна. Денес со нас е поранешен ученик во Горната гимназија, а сега студент по медицина во Австралија, Стефан Васик. Здраво Стефан, како си? Здраво, супер да ви кажам, многу ми е мило шо дојдов тука да разговарам со вас и многу ми е мило шо кај насете во гимназијата се напред на ваква помодерна иницијатива, да речеме. Како ти се допаѓа прво нашето радио тука? Да ти кажам многу, затоа што ко бев јас ученик тука пред 3 години, немавме ништо вака и немавме, да речеме, ни иницијатива, ниту можност, ниту некаков план за нешто слично. А сега знаеме дека социјалните мрежи се вртат кон ваков стил и пак ќе речам многу ми е мило што го имаме во гимназијата. Така е. Сега да те запознаеме малку повеќе тебе, кај учеш основно, како дојде тука, како се одлучи баш за Горната гимназија, дали некои навики ти се сменјат кога дојде тука? Така. Па, ќе гледам да не должам многу, ама јас сум така мигрант, да речеме во живото. Сум роден во Србија, во Белград. Почнав таму само прво одделение, од таму се преместив во Битола. Учев во основното училиште Даме Груев. Таму бев од 2 до 9. После тоа дојде време за запишување. Каде? Прашавме кај е најтешко, ми рекоја дека е Горната. И каков што сум карактер, ако ми речат дека е тешко, јас таму да се пробам дали ќе фати мајата што викаме. И еде, поминавме како што треба, 4 години в гимназија, прилично добро, интересно. Оттаму се одлучив да студирам медицина, каде, првен почнав во Скопје, еден семестар, изучив таму и оттаму ми се отвори прилика за во Австралија и сега сум таму веќе 3 година. Би сакал повторно да се вратиш тука во средносколските дена? Би сакал од аспект на некој да си забава што имавме порано. Стварно гимназијата беше тешко, може не толку тешко сега го ќе споредиме со факултетските денови, ама сепак не беше едноставно, имаше многу учење, замарање и така натаму, ама па беше интересно. Имавме многу мајтапи, професорите, беа легенди. Сега ќе имало многу смешки, така да би сакал да ти кажам право. Што ти фали вака најмногу од тие времиња? Некој имиња, некој карактери многу ми фалат. Број 1, професор Лјупчо Долевски во заграда Лјупата, значи тоа ми беше легенда од човек. Не можевме етапите беа на врвно ниво, го видов пред некој време кај Буре, ми беше многу мило, значи ми го разубај одморо, да ти кажам право. После тоа професор Лјупчо Мајсовски, со него беше многу интересно. Не знам, секогаш тие некои муабети за живото, за хороскопо и така натаму ни беа на место. А и вака општо, класниот Мише, со него се видовме, имаше многу смешки. Така. Што си ти во хороскоп, вака да те прашам? Јас сум лав во хороскоп, ама пред да кажете нешто вака така, сум во познак вага. Така да ми балансира тука, значи не сум она класичен лав овде да идам да се дерам. Мислам, јас пак се дерам, ама не во таква смисла. Така, се дружевте со класот, како ви беше односот со сите ученици? Па, мислам дека ние бевме прилично така добар клас во смисла, како заедница бевме. Сега нормално не може сите бевме 35 души. Ама тие некои групи што си беа си одржајаве и сега откако сум дојден, поред некои 2-3 години, пак се собравме колку што можевме во некоја поширока екипа и со класнија исто така. Според онаа што го слушнав до сега за тебе, тоа беа само пофални зборови, морам да ти кажам. Хуманитарни акции, во наставни активности, слични работи. Што ти даваше толку голема мотивација и како успеваше да престигнеш со училишните работи и наставна активностите? Така, па мило ми е што сте слушнале такви зборови, сега малце може и подскриве нешто што не треба, ама ако, ете да речеме, може тој лав во хороскоп даде некој карактер, се од секојаш ми било интересно да се мешам во секакви работи, некој, појте до добри се, не во лоши, чекам некој добри, некој лоши, ама не. Не знам, да речам од секојаш знае дека секакво искуство, мислам секакво, повеќето искуство се добри искуства, поготово ете младински актив, би сакал, не знам колку можам, не можам да го препорачам колку што е навистина корисно. Значи, премногу е да одиш и да видиш, се запознаваш со секакви луѓе, се отварат премногу проблеми исто така, ќе се научиш да ги решаваш,
Некошки ти се крени притисокот и ти отпадни косата, ама не е тоа битно, на крај од дено се издева како што треба. Пред да ја направите матурата, исто беше и ти дел од представата Приковање од Прометеј со професорката Софија Полатински. Колку време се организиравте за тоа? Како ви одеа подготовките? Дали беше забавно, дури се спремавте? О, да, да. Знаеш, сегде кај шо има кавги и стрес, сегде е забавно. Па се спремавме, како беше се од декември, уште јануари месец. Почнавме тогаш што се одеше на Zoom. Почнавме така да збараме текст, пошто текстот, да речам, беше пронајден, значи имавме извор, ама голем дел и сами го пишевме, па имаше долго пишување на текст, кој шо ќе глуми, кој шо ќе прави. Така да од јануари до јуни, јули, кога беше представата, така да добри 6-7 месеци се спремавме за на крајот да ни заврне. Ве изненади времето, бога ми. Па да ти кажам, не изненади, ама вака сега кој се подсетјам, кој ќе гледам некој видео, стварно мислам дека направивме и некој паганизам, затоа што ти пцуеш по Зевс, одгоре мават громо и молни, а избегва Чупедо што требаше да ја глуми океан, као божица на океано, секундата што излезе заврна, неа, значи појма неа, ми тие некои ефекти што ги имавме, као кога требаше некој тресок, ова, она, со тие некои ментални работи, моменту кај што требаше да има тресок, мава гром. И не викат како, кај најдовте тако гром да мава. Значи беше малку језиво дури. А беше добро, не наврна, испостинавме и тоа е тоа. Ве слушна е боговите, богами. Па не слушна е. Ето, од тогаш бил да неаме видено, ама добро. Ни кажа дека беше дел од младинскиот актив. Така. Од каде идеите за организација на најразличните настани и дали имавте некои потешкоти при реализирање на некој настан? Така. Кака нешто интересно што ти такнува? Уф, па интересно сега. Прве најте да речеме, имавме многу, секој има настани во младинскиот што се прати, некои хуманитарни активности и така натаму. Е, са јас, кој бев председател годината, тогаш не ме удричам се ангажирав, ја не сум многу креативен карактер вака, ама, знаеш, 40 луѓе се во младински актив, некој ќе каже некоја глупост ќе се изреализира. Една од најинтересните активности што ги имаме направено е кога посетивме дом за деца со инвалидитет. Се организираше некоја си забава, стварно беше мило со дечки да така. Да се видиме нешто, стварно го осетиш тоа влијание што го имаш, тоа е позитивно нешто. Исто така хуманитарна акција имавме за Нова година, беше прилично успешна. Од секој сме имале хумани ученици од гимназијата, тие купеле, тие дајле. И така натаму. Немавме никогаш нешто, некој проблем голем со организација, така да неам некои лоши искуства во тој поглед, да ти кажам. Така. Сега се враќаме на темата за училиштето, ни кажа дека Мише ти беше класен, многу голем поздрав до него. Исто така, кој предмет и професор ти беа како милени? Уф, тешко прашање на вистина. Па можеме да набројам. Можам два да кажам, еден не можам да извојам, на вистина. Добре. Еден од најомилените предмети – социологија, со Данчето. Беше интересен предмет и професорката ми беше многу интересна, секојаш имало смејање, да речам, и таа начин на предавање што го имаше, секојаш беше онака многу интересен. Значи тој. И втор, може некако предмет, ама како дешавка вака, беше по хемија со Бурче Маслинко. Затоа што јас хемија станував по 20 пати годината за оценка. Од имавме така, обично никој не му се стануваше и јас со еден другар, секојаш за мајтап ние станувавме, не оти разбиравме нешто. И стани еднаш, ај ќе докажиш другиот, третиот, по 4 пати за истото станувавме. И ми беше легендарно, оти секој час имав некоја дејност да правам, тоа е сната бладависам и да се резилам. Ама беше интересно, битно. Добро. Со кој се сложваше најмногу, кој ти одеше така на нерви? Од професорите, учениците, како сакаш? Уф, чекај сега од професорите да видиме. Па, со кој се сложвав многу? Со професор Благоја Зајаковски се сложи. Со Лјупа, да се нејам го спомнав, со Лјупа да бев мерното, ама и со Зајако исто така имаше многу убав муабет, тој секојаш беше лабав човек. Многу ми е жал што замина пензија и што не го видов. Ама, тоа е тоа. А вака нешто лошо, па немаше ништо лошо со професорите, некои кавги. Едно што можам да издвојам,
со љупата. Кај најдобро таму најлошо. Се вака не јас лично, ама како председател на клас во една година се дешава следното се. Ги давате, стојте како што ги дава, значи на ниво нас, светско првенство се тие тестове, што ни на олимпијада не е таа тежина, пошто никој не ги бројовците овците на Шарпланина, само ние. Е сега, дава оценки и другар еден вика, професоре ми фали еден поен за петка, вие сте ми скратили за пиперкит. И сега му скратил таму за некој видови на пиперки какви имало, различни, како беа во учебнику напишани, ти е некој пет, љупата ти бара три. Тоа му напишал три на лините и другите две ги знаел, ги допишал. И му вика, абе тука во учебников има грешка, значи днес овие сите пет само три се, е му вика, добре, ја ги напишав сите пет. Е му вика, да, ама тие едната шо е не е на линија. Демек, ако ти, небитно дека знаеш, битно не е на линија. И сега тоа фактички не важи, детето не му пиши петка. И тука се јави уште неколку така изнервиран, професоре нешто карање ова она, па скокнавме сите, демек, не може така, не е фер. После јас требаше да дам тука на консултации и расправање што да се прави. Овој сака да му даје да поправа, овој вика зашто да поправам ко знам. Професорот си ја зеде картата и си ојде, и тоа му беше неуво малку. Ние така многу гласни и таа беше една дешавка, да речем. Добро, не било ништо страшно, сепак се случува и таква работа сега? Па, не беше страшно за нас, за него не знам. Се надевам нема травми од тоа, затоа што ти скокна 20 луѓе најнаше малку злошо. Тефак ја паника. Па, паника, карта, та е дневникој, ајде да те не имаш ни веше, ќе се расправам, ама будали се тука. Обично сите мислат дека во прва година е најстрого, нај... така сте стегнати. Дали се смени однос од ваш и на професорите со текот на годините? Од кога почнавте до да завршите? Па можам да ти кажам одлично искуство, само се не знам вака во глобала, ама индивидуално кај мене се смени, затоа што јас во прва година бев белјачија. Само жи не личам вака. Ама бев. Да речам, многу збора во прва превраќа во очи. Тако бев малце од 9, од Аме Груев, така се воспитавме на како што не треба да речам. И во прва само си прикажував нешто, лупав глупости и... Не дека ме неќеа професорите, ама сепак не си омилен, му ремети с часо на секој 10 минути. И сега имаше професори, морам да извам професорката Жанета по француски. Таја, така да речам, правеше муабет со мене, баш ми рече, прва година си, прво полугодина, значи уште прв тур месец, немој така, не чини. И професорката Сонја Живковиќ исто така ме воспита. Памтам дешавка, првиот ден таја врегва, јас седна таму на некоја трета клупа, као манго пона со раката на дзидо застане. Таја збора дека овде е тешко, дека нема да помините, јас превраќам очи. И таа ме гледа и вика, некој уште од сега почнува да превртја очи, ама ќе ве доведи ме во ред. Си ја знам јас работата. И вистина така, веше ме доведеа во ред. Така. Е сега, со оглед на тоа дека бевте и вие некој период онлайн, како ви беше таа промена од на училиште до дома пред компјутер? Парче. Со еден збор, парче да ти кажам. Затоа што ние фативме, значи ние бевме трета, ко почна таа короната беше март месец со Благое Зајаковски на телевизија, гледавме седмица дали ќе се укини одењето, се укина, ние кефој, по дома ќе бегаме и знаете ги нашите услови во државата, му требаше на добри 7-8 месеци да му текне дека постои Zoom и дека може да се организира тим си образование и да га натаму. Значи, мал дел од професорите држеа предавања само, кој предавам некој средби еднаш месечно, тие 2-3 професори, другото не одевме, ќе ти даа тест онлайн, а онлайн се знае како се решава тест без камера, та и со камерама, и без. Не беше јако нешто, се глупиравме, на 1 април памтам снег врнеше, имаше тепање едно друго. Не научивме ништо и зато понатаму имавме тие некои бунтој со матурата, не знам колку и сте запознаени што имаме правено. Да. Читавеше голема процедура и
Така, не ни беше баш позитивно искуство од онлайн. Добро, ние бевме прва година, вие тогаш кога завршувавте во четврта, така да само мал период се сретнавме на заедничките средби од младинскиот актив. Пошто и јас бев во младинскиот актив тогаш и баш оттаму се сеќавам на тебе, да речем, и се ако те видов, некнико се видовме, така ми даде позитивна енергија. Така, така, мило ми е, што си ме запамтила. Јас, да ми извиниш, не те памтам. Оти, така, абе лав нарцисист избора сам со себе, не гледам другите, ама не, најши многу луѓе беа тогаш младински, ама да, вие и прва тогаш и онлайн ви сте на сакај вас, беше лошо исто што прва година почнуваш гимназија, мислам дека и не беше толку стегнато, не осетјаш тој притисок од професор, да дошо си онлайн, си имаш намајтап сватене, кој ќе дојдиш тука, сега, не ви, не, мислам дека ви немам предавано професорка да Сонја. Не беше баш во прва година. Ево, прва онлайн можелина приказна, во живо кој ти ја видиш, жената си е супер. Ама ако напрех некоја белја, значи треси партај и бег. Добро. Тари... Која ти беше тебе најголема белја што си ја направил на училиште? Не, не беше во горна дама. Ако во основно? Добро, ако. Е, во основно, го имам директора со шишема на то поглед. Како ме се пише? Како? Играме со еден другар фудбал на втор спрат горе со шише, пластично, то со вода полно. Ја шутираме со шишето. И ја скачење така, бам, нешто се дериме, се визна шишето долу. Под оградата, како што се качваше директора, поскави, трас, погледа шишето. Почнува да се дери. Кој беше? Иди ваму! Јас, уште мангуп, мене ми е гајде, јас испраен вака. Даркер тогаш во црно обелечен цел. Видам ек јас бе. И снегвам поскади, да, да. И ни извинете ни ништо. Тоа е му викам шо да прам, такви се оградите, дупки има. Шо да прам јас му викам, си игра футбол, да ме. Сошто ја си играло футбол, ти не си нормален едно друго. Јас да, да, нема грешка, и Јарно е психологово, да, ме Груев ме сакаше многу, бајде се викаше, пиевме ракија заедно, и тие ме виде, викаше, шо направиле, тоа е. И ајде, викам, извини се, тој ме чука, и јас, добро, извинете, добро, нема да се повтори, така. И ајде, вика, си ојде директор, и тоја, ти не си нормален, шо преш едно друго. Десило се. Следеше некоја казна после тоа или не? Не бе казна, една ракија па ти казна. Не е никаква казна та. Друго ништо. Награда е тоа не е казна. Да бе, дай бе се награда јас ако ја пијев, ама не ја пијев, требаше да ја купам. Ако ме разбираш. Те свајкам. Екскурзија бевте во трета година? Ние бевме, не бевме. Не бевте? Не бевме, ние бевме од втора за трета на таа екскурзија, кај шо бират као некоја група од 40-50 ученици. А размена некоја? Па не, не беше размена. Па ете, камп нега се вика, е така, са не знам вие кај бевте. Ние бевме Франција, Италија, бевме Словенија, Хрватска бевме, прошетавме така појќе држави, со и лепо историја. Е, не здрав и жив со него. И со Данчето по социологија бевте? Да, и со Маја по италијански и француски предаваше, ама не знам. Е, Маја, но со плава коса, да не? Ма, ние, ние. Да. Не. Нема врска. Ништо. Бевме, и ние бевме, само малце смената тура, ние бевме, кај бевме? Србија, Хрватска, Италија, Франција, Австрија. Уво поминаме се добро спиење по автобуси и многу се тјававме дека ќе сега пак на екскурзија, јао, као да мек цел клас, ќе види многу јако. Имаше спиење дома на крајот, ама тоа е тоа. Така, би било пришано што да правиме сега. Дали бевте мирни како генерација или знаевте да направите некој бејќ? Па, знаеш како? Ага, генерација арни бевме, знаеш. Некој не заврши негде кај што не треба. Освен имаш ме некои индивидуалци така што си праја бере, имам еден го избркаја. Е, упрајаше бејла тротпојќе кај што треба, кај што не треба и тој си ојде. Други такви случаеви немавме. Е, имавме така по училниците на ниво на клас, секојаш некој белјаджи што се издвојваја, пример, јас бев еден од нив, како што зборав до сега. Имав една соученичка, многу добра, многу си ја сакам, може ја знаете, Вероника Павловска. Ја знаеме. Значи, легенда во движење. Чупето, ако не му извад споменик негде, битола од неја, вака Вероничето да пиши на тој споменик, ништо нема направено.
Зато што таа, не да ме држеше атмосферата, дака со мене си се деревме, си се надвикнувавме, она беше имитирање од секако вид, ќе си седнеше да напати. Кажу се професорите и почнуваше тука имитација на секој жив, јас плачев од смејање толку. Предомирање она скроз. И имаше некои други дешавки така и професорите ни праја интересно. Можам да се сетам една случка ака прва година со професорката Сонја Живковиќ. Час. Долу ние седнадија втор спрат, горе на трет некој на нас држаја часки из нешо праја. И почнува се слуша нешто. Тап, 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 тап. Чука нешто, она као некој со копита. Сега не знам што праја. Дали оро играја, некој футбол, кошарка, не знам, нешто дешаваја горе. И само професорка да Сонја, така како та е, ново движење си е постатично, не само седи, си збора, вака појде, се збараше, се појди горе. Добро, која стока учи горе, кој е класен раководител овде, јас да му кажам. И опушта таму некој кој беше, оди види кој рече му тука да застане, да е срамота, голема некултура. Имаме такви некои дешавки, што ти кажа. Препишувавте на тестој? Се препишуваш? Добро. Успешно или неуспешно? Ха! За секој жив народ успешно, за мене неуспешно. Вака смотан. Кога што ме родите со таква среќа во заграда Мавер, не фаќаше. Зошто? Како зошто? Зато што не ме било. Е, се, јас не ни правих некој обид, јас имав еден обид неуспешен и од тогаш не ни пробав. Пример, тоа беше кај професор Лјупчо Далевски, прави тест географија, знајќи ја тежината на прашањата, мораше да се, да речам, сведиме на такви методи, затоа што ако немаше препишување кај Лјупчо, документите долната. Што ви кажа Миша класнија, буквално, затоа што географија беше претешко, знајде и вие, вервам. И јас луѓе, знаеш, препишуваат на еден тест ово прва година, клале тука учебници, телефони, лаптопи, тетратки, све живове. Уште да донесе од дома некој сега баба, дедо, стрико, вујна, се редат вака онлайн ко беше на камера и му кажува, е уште тони па беше. Јас, ко загрев, едно ливче од оние тоцка, оние коцки дешо, сед го зедов, си ја скинав, напишев најситно колку што може, почва црвена, зелена, жолта, каква е да има тоа за тоа сучеше. Ја и ќе препишвам, демек. И кога подив јас тесто, видов дека и ливчето не ми брква никаква функција. Добра. Читам, джаве читам, шо ќе читам тие некои прашања од кај те чи река, да таа од двете страни, во одговорите и чуди се сега, што ќе правиме. И една другарка имаше тако некоја прашање, ме прашва, јас да го извам ливчето, да поможам да се најдам кај шо можам, професор, вака, гледа, и иди. И сај ливчето ме гледа, тој не ни рече нешто, јас сам си знаев, та ливчето на маса. Тоа е професоре. И сега прати, значи, овде 10 луѓе пред тоа ги фати со учебници, со све све му изедеш, мисле, да, ајде ученичка вас сака да препиши, мисли, јас не гледам, му вика, и си решава. И само мене ми ја гледа ливчето, добро, излези, ка надбор. Како? Надбор ми вика. Викам, професоре да допишем, да до пола гледа, тао нешто, чкарапа, нешто не. Нема се ти овде мене ми прави за фрканција, ми вика да ме. И се, то беше, јас мислам, ти многу ме најтеше професор Лјупчо тогаш, затоа јас му правев белја, многу му зборав, ако после си бев мерно, то тогаш ме најтеше. И не се чудат вака сите околу на никој не му го зема тесто, мене ми го зема, што е работата. И ништо ме избрка, што ме избрка надвор, јас си седнав, да речам, ко сираче вака пред горната, ко загрев си седнав, му дзвонам на другар ми, пецка ми избрка, небитно, си правев мајтап, јас. Ајде после на усно, оправдувај се ова, онај, шта да ти кажем, една грешка, мака тешка и од тогаш никој пат. Значи сега со едно прашање да заокружиме горната. Од 1 до 10, колку беше тешко? Десет. Десет, беше веќе десетца. Знаеш како, зависи од годините варира, знаеш, прва беше ептен тешко, зависи колку учиш, јас не учев едно време во прва, па ми било тешко. Се појавував кај професорката Сонја на тест, се правдеме ке јас ти научам во рок од 3 сати, тоа за 120
strani je testo i ta si davaše taka testo i po 3 minuti. Ja s 3 minuti se navodjav ime prezime kaj se piši i fajdjam nekoj dvojki taka edva i koliko da ne bidem za grev so jedno stapčeva kada ne sedim u dnevniku kecu. Ali, beše i teško i interesno da ti kažem pravo. E, svega, sve koji si se snašao, jedno drugo, ali neš gorna da ako sakaš možeš da si izvojiš si te petki, ali ti će se pomačiš. Neko će napravi neko jedna frekancija. Ama, se pominva, nego idemo makaš u vidov me, veše sam maturata, da je veše komplicirana stvar. A inako ovaka, pominva me. Dobro, svega, da li imaš nekoje hobi da mi kažeš i da li sakaš dodiš u kafana? Pa, se tim dvaka me prašvaš, a me jas prvo žiti vikav, ako zarače ne odenje v kafana kako hobi, to veš je broj jedan. E, svega, hobi, opšte, ovaka nešto po normalno, imam, čuvam ribi doma, da ti kažem pravo. Tamo u Avstraliji imam jedan akvarijum, i koji će mi se snerni od čitanje, tamo gdje sopulam sa ribe, te si se pronodja me po prostoru, taka, ti je izguben i ja si izguben. I ni odiš, da ti rečem, nekoj futbali tamo igra me, trča me, znaš, koji kažeš, ako muva bezglaša, i kad se to... Znaš, se dešava nešto, ne je toliko lošo, a kad ima možnosti u kafana. Evo, baš da ti kažem pravo, včera bez kafana i za včera. Znači si povrzav dve kafani, su red. Svega, bez me, ako imam vreme ovako da ti raskažem... Kako si pomina prvo da mi kažiš? Bez me napravljeni, kataklizma. Tako da, možeš da pretpostaviš kako si pomenuo. Ja nisam znao gde se nalazim, čovjeka crvete. Ali bukvalno. Sad je ti kaže. Odi me za vikendo, su jedan drugar moj, Jovan Mitić, može go znajte, može ne go znajte. Peckata, ja si go vikam, ajme so pecka da go zemam. Za vikendo Skopje da se ispoštujem, so site, što se bide, što imalo neko poštovanje, što se pravilo kafani. I odi me sa botata, tamo sedim i večer takaj ćoj me, pije me v kafana, ovo jedna antika ta kafana. I se nuva me tamo, ulika peckata, vrbukalčinje rakije i kisela voda. I kelnerkata, kako? Vrbukalčinje rakije i kisela voda. Ja si peckada se. Ulika, ovdje ne vi se mnogo vrbukalčinje rakije, abe ne se mnogo donesim, ulika. I se, ama, neš može jedno pa drugo, abe donesi ženo, to je si iznervira taka napad i se nervira. I rabe donesi, nisi li one, izgleda može i finta da mu bilo ta, ništo čudno, i nisi li, koji ba ne možeš ih i donese, daj se ga ti. Tap, tap, 5-6 minuti su ajde bukalčinjata, i mi vika, ovaj, sada si iznervira i mi vika, pecka, otitu je taka mi vika, jas nego pecka, to je mene pecka. Vika, pecka, aj se ovo što se pravimo pametnuše dve neka donesi. I taka dve, pa i soniv, pa uše dve, otepavnuše zbukalčinje, poslije po nekoje pivo, ono da se zataj rabotata, ta gori trakijata. Poslije dodav me vo klubu uše tolku, se napravit me maštenca, znači skroz ona ludnica, si odav me pet sabajde, gnuva me spije me, ja si imam nekoj biznis meeting, ono od 7 sabajde, ti avstravite vreme, to 10 sati napred nazad, ni spani ni ništo, odam v prodavnica, mi vika pecka da kupi nekoj sok nešto, da se napijem. Ja se odam od ta trafikata, baram gu sok, ne mi segi, da mi se vidi nekoj so praši na toj soku, ne pije sok od trafika nikoj, ne sme na to 5-6 godini, i ne, po jedno pivo. I po jedno pivo, se napijem, peckaj te piješ, ne, evi ka jas ti vozam od Skopje, evi kam da ti se, dobro. I ajde, pivo, ja se jedno pivo, drugo pivo, pa kaj čičkovci, te 3, 4, 5, 6 se naredija, idi me bitola, 8 sabajde, kaj baba mi, pošeljno pivo, od tamo gledev kafana, kravari, kaj Jimmy, kaj Niko, znajte kafanata. Sednuva me tamo, sve mu iskršit me u kafanata, znači, beše ludnica, peckata, maslo, turva, nešto, kao se preprava, odgore, oddolu mu, padna, panjcata na peddela. Ja zastane to, so čaše to rakija, se iskrši i drška i sve, još jedan drugar imah metro posmotan, to i ta pijen, ta ne pijen, turkanje, parna čaša, da ovaj trit pa ti ti da se obira staklo, lomnica, ipak ta rakija, pivo, i ja imam evo sliki od včera, tragični, ono, i pokažu vam u javnost. Smak sveta, što bi ste rekli. Au, što nama je svaki petak smak sveta, ako imam slušao na to. Ama, kaj nas i sve koji dej na smak sveta, znači, bilo je doma. Kako smeka i porocite, puši cigari? Pa, samo rekreativno.
Dobro, znaš kako to? Se, a ver, kreativno, kako je, od vreme na vreme se, ako se, ako je rekreacija. Ti koji rečiš igram futbol, rekreativno, jer je naš ne dala denina se koji je, tako je. Ama, ne, švaka, redovno, ne, ne su nekoj pušač, pogotovo v Australiji od pričina šo, jedna paketa cigari, jedan bubrek, a ja imam samo dva. Tako da, ne mi se dava, znaš, preskapi se cigarite, nekoj 2000 denar je paketata, znači lunnica, nema šansi. A laka, ako vezimo neko dobro društvo sa pecka da neko je rakija, to veš, može. Znači, studentski život do maksimum ga vodite, uživate. Studentski život, da, samo posle gdje stani sa bajde, si ko izgubeno onama murluk v kraj, i si gi baraš po mladite denoj, može da staniš i sa bajde odehme na rakomet na trening, odme nešto dešavavme, svega 3-4 sati se pronaođem v koja država su. Ama, dobro je. E pa sad me pukna sa ta Australija, kaži kako zamine v Australija i preshodno kaj beše na fakultet. Spodeli tuka so gledačica. Pa sad, mislim, spomnav v Skopje prethodno na fakultet, na medicina. E sad, ne znam da vi kažem zašto na medicina. Ne, kaži. Da, znači, medicina sam, znaš ti je site nekoj primjer i da napravime nešto dobro, ima i par i sve to to važi. Ама јас отпрвен сакав направо да се запишам и сега еден пресуден карактер имаше тука, шо малце отпосле ми текна шо ми збораше човеко. Нормално, љупата, кој друг. Љупата се шо збора е во право, само никој не го разбира. Значи во втора година, така беше, ми вика љупата, иди вака и тој го ше збора. Васич, шо правиме со тебе, ќе се запишеш. Кам, професоре, направо, лекам. I zastanu ovaka so raka, tako što se zastanuvaš, je to je, i zastanu ovaka so prsto i Vasić, slušaj svega, ja ti kažem. Znači, napraven fakultet koje magare da obrziš te zapraši. Ti nisi magare, ti si učiš, nisi do toliko, sad, još tamo i učiš pravo. Ti će si vodiš na nekoja medicina. I to uđe ti vidi. I kaj ti javiš mi vika se? Ovdje Makedonija, kam profesore planiram, neš, Australija imav, ja su što togaš, nego i plano jedno drugo. Vika, ti Vasić, koji ti odiš vo taj Australija, ti vidiš medicinski sistem kako raboti i deka ja stuka sam ti dao dobar sovet. I, vi ste. Si spomni. Se ispomni, znači sve, naojdoh na medicina, prven počinav Skopje. Biše teško Skopje? Skopje беше лунница. Еве, јас не знам, не можам да го опишам, значи ошло се. Буквално Скопје бев, не знам, као некој штрумф, као некој печински човек застанат, одиш на факултет и дома и учиш. Значи еве сега ме гледаш вака, не сум многу убав, прилично грд, ама тогаш бев 10 пати погрд. Значи застанат, брадата пуштена вака, одиш од савајде на некој вежби анатомија. Иди ти викат, првите сто страни, прочитајте ги до утре и уште 50 за учење ти дават. Треба овде седат, знаеш, јаја ојме, си одам дома, косата вака пуштена, разочарано од живото. И учи сега, прелистуваш, читаш, јас толку страни во живото немав прочитано. Бара 350 страни да научиш во рокот 3 недели, јас толку не можам да прочитам. И ништо, знаеш, беше она лунница скроз, депресија. Од највисоко ниво веше. Че било е све... Шта да ти кажа? Така веше. Но лошо, но лошо. Ооо, Австралија е лагано. Шо да ти кажам? Полесно? Како по... Не да е полесно, него нема никаква споредба. Ево, нека намајта, вистина ти кажам. Значи, таму седниш, ти бара то шо треба, ќе си го кажиш, еден испит на семестар, заминуваш здравје, нема некој карактери као... Onda je od Skopje na fakultet, vljegvaš ti se prepravat profesorite, ti vika kolega, ti pojma nemaš od života, ti vika, vljegvaš da polagaš, vika, ti ništo ne znaš, izlegvaj, ajde ti mi go gubite, vi je mene tuka vremeto. I posle što napreš, dom jažeto da si oklam gore i, ajde, eve, si drugari što se sega na medicina Skopje, treta godina, više sve evo depresija parnato, ajme v kafana, ušte na prva rakija mi kažva deka tolku, da mava me na te glapčinje i da si ojme. Толку крениш нозете и доста е, ајде. Добро, после факултетот сега не знам како е во Австралија, на шо специализација би сакал да одиш? Па, сега за сега си викам некоја кардиоторакална хирургија, да ти кажам право, а како може не е за некој глуп човек, ама
ќе се понаучи. Ако не, секојаш има надеж во психијатријата. Дојде некој вака пациенти, секој ми се чини да дојдам овде, има секакви пациенти, па и таму. Имаш работа. Секакви удаци, ама добра. Би останал таму или сакаш да се вратиш тука? Јас му имам кажано на другар ми, пецката, пецка. Јас, за некоја година, ако ми текне да се враќам тука, до дома Македонија, тоа не имам некој нож шо има, ножој, да ме отепаш, да не се отепвам сам, оти гревојте нема, да ми се гревате ако се вратам да. Значи нема шанси, сега тука не е дека е нешто лошо, имаме добра живеачка, имаме се, ама системо. Ние за жал малку напнат и многу еве знае едукативен систем. Те умри од информација, ти бара, немаш никако живо. Не са, некој си сака така, не си сака тука опуштено. Јас си гледам можности да таму. И ми понуди, би рекол, кој сака, нека оди, нека види. Јако му ево, нека се, јако, нека се врати. Така е. За колку време се навикна, имаш таму другари од факултетот или настрана? И дали има некој од Македонија? Од Македонија има, да ти кажам право, ама јас не одам на некој градежништва или плочки да редам за да ги видам. Во смисла појте до наши соедини работници. Нас, медицина нема никој. На тие факултети. Е, сега има некој македонци, ама јас не се движам. Јас свакако тие што се дружам друга рено друго, се... Како вицко ќе кажуваш. Еден македонец, еден хрват, еден кинес, еден австралијанец. Се собрали и сега пратош, ја пратодав кафана. Се таму нема кафани, има некои поелитни ресторани, ама пас се пијанчиме, така да не видно. Исто да е целта. И за привикнување не е толку тешко, барем не, мене не ми беше вага, што сум малце будал, ако што си зборам, таму сакат да си будал. Си кажваш, си наоѓаш луѓе од сегде, од Африка, од Азија и така натаму, секакви карактери. Ама фалеше малце овој наш македонски народ, виж да тресниш некоја глупост на наш јазик. Да. Друго е на англиски, не се истите фори. И не е исто пцуење тоа, што е кај на се. Друго не, опуштиш душата, јај таму, нека иде све. Ние вака можеме да збораме до утре, ако сакаш, ама времето ни е предвидено толку. Последно прашање ми е да ни кажеш кои ти се следни планови, до кога си тука и кога пак ќе се вратиш. Па, сега бегам за два дена. Авиону и вас да ви споштујем овде денес, утре кој за испоштујување други да бегаме. И после за вратење не знам да ти кажам право, затоа што е голем финансиски трошок. Е, и си излегваш надвор од живот, мене живото ми е таму, врски да се таму, ова е тука. Така да, се надеваме пак за некои 2-3 години да дојдам, да видиме шо има, да појдеме пак во некоја кафана. И да се видиме, пак, кога ќе дојдеш тука? Да се видиме, обавезно. Се надевам, јас ќе бидам тогаш твоја колешка. Во обид. Јака ти душа, јас само тоа можам да ти кажам, кај ќе оди, Скопје? Скопје. Боже, здравје сам. Така, ако ти треба антидепресанти, нешто, јави се, ќе завршам јас, ти препишам, без секирација, никако. Или по една ракија и... Уживај. Договорено. Ти посакувам многу среќа. Фала ти што дојдеш, одвои време за нас и се гледаме пак кога се вратиш. Фала и вас. Со вас се гледаме следната недела во новата епизода.